Здраво, јас сум Ана Јорданова Дубровска, инаку дипломиран историчар на уметност со археологија и магистар по археологија. Имам 39 години, мајка сум на две деца и започнав бизнис Мелем од вкусови, стартап со кој што е за здрава храна, салата оброци и житни оброци, кој што се наоѓа во Буњаковец. Уште од самото отварање констатиравме дека мора да се рекламираме на социјалните мрежи и да имаме барем основни познавања од дигитален маркетинг и од визуелни концепти за решение. Се чувствувам како креативна личност и сакав сама да си ги креирам своите објави на Фейсбук и на Инстаграм. Тогаш ми излезе реклама на Фейсбук за Creative Cup Академијата и графички дизајн, кој што има и бесплатни часови. Одлучив да се пријавам и ми се виде интересно. Со секој час се научува се повеќе и повеќе и се стекнуваат се поголеми вештини во врска со графичкиот дизајн. Од особена помош беа и часовите по брендинг, како и фотографија. Мислам дека во секој период од животот човекот треба да се надоградува и да се усовршува на било кое поле и доколку ја промашил професијата или едноставно не е задоволен од она што во моментот го работи, не би требало да си го губи животот во нервози или да не му биде пријатен животот, едноставно може да ја смени професијата, да се дообразува и да стекне нови вештини. Сатисфакцијата е уште поголема кога сте мајка и сопруга и кога секојдневно имате многу поголем број на обврски, меѓутоа за се може да се најде време, едноставно како што треба да се грижиме за физичкото здравје, така треба да обратиме внимание и на менталното здравје и постојано да го вежбаме умот исто како и телото. Повелете во Мелем од вкусови, а јас ве ветувам дека секој пост ќе биде се поубаво.